Компромитираното специјално јавно обвинителство е завршена работа. А првиот чекор веднаш треба да биде притвор за Катица Јанева и за сите други вмешани во овој криминален октопод. Исполнети се сите услови за ваква мерка. Можност за повторување на делото, затоа што Јанева и денес е прв човек на ова компромитирано, корумпирано специјално јавно обвинителство. Постои можност за бегство и можност за влијание врз сведоци. Сето останато е само слабо и бледо алиби. Ваквото компромитирано специјално јавно обвинителство е последица на корумпирана до гуша власт. И ако некој има дилеми, зошто не добивме датум за отпочнување преговори со Европската Унија ова лето, еве го одговорот. Затоа што имаме криминален октопод кој владее со државата и тргува со правдата. Тоа што за бизнисмените е рекет, за политичарите е притисок. Затоа треба веднаш оставки и веднаш предвремени парламентарни избори. Во еден разговор со специјалната јавна обвинителка околу иднината на имотот на ВМРО-ДПМНЕ, од нејзина страна, од мене беше побарана поддршка за законот за јавното обвинителство, а се со цел таа да го одмрзне имотот на ВМРО-ДПМНЕ. И подготвен сум за ова да сведочам, но и подготвен е третиот присутен на состанокот, исто така да сведочи за ова што го зборувам.